Националниот ансамбл на народни песни и игри на Македонија „Танец“ утре вечер во големата сала на Центарот за култура во Битола со почеток од 20 часот ќе одржи целовечерен концерт. Овој концерт е продолжување на традицијата на гостување на овој ансамбл во Битола по повод големиот верски празник Велигден. Од Центарот за култура очекуваат љубениците на македонскиот фолклор да ја исполнат салата до последно место. Тоа е еден убав повод за многу битолчани кои што се верни следбеници на она што „Танец“ го прави последните десеттина години, кога е навистина во подем овој државен ансамбл, да го проследат концертот и повторно да ја исполнат големата сала на Центарот за култура до последното место. Сите концерти изминатите години поминуваат во една одлична атмосфера и уметниците од „Танец“ се навистина задоволни, секогаш со отворено срце доаѓаат да настапуваат во Битола, но она што за нас е многу важно е што публиката е презадоволна од нивниот перформанс. Очекуваме во петок на 21-ви повторно да биде така, концертот е во 20 часот, ќе изведат дел и од новата програма. Неодамна ансамблот „Танец“ издаде две нови аудио изданија, петто и шесто од едицијата „Не заборав“, која почна во 2011 година со поддршка на Министерството за култура. Со нив вкупниот број на објавени композиции достигна 114, од кои 85 се вокални изведби, а 29 инструментални композиции снимени на лонгплеј плочи во 50-тите и 60-тите години на минатиот век и објавени од повеќе издавачки куќи.